Ти што би попрво? Да изгледаш како сега до крајот на животот, ама на две-три недели така да се укочуеш у кичмата? Или да остариш, меѓутоа да бидеш совршено здрава, значи не се укочуеш, витална си, трчаш, правиш све. Да бидеш убава, ама укочена, или малку понеубава, ама сосема здрава? Укочена, кажи, признај се. Кај го најде ова снеже сега? Нема да лажеме тука. Роберт. Не вака. Да не се лажеме, здравјето пред се. Дај Боже да сум здрава и жива, за тоа како изгледам, секој човек ќе ме сака таква каква што сум и максимално колку можам ќе се трудам, меѓутоа да не одам по здравствени домови. Добро, значи го бираш второто. Го бирам второто. Да не бидеш укочена. Здравјето го бира. Здравјето на прво место. Здравјето, добро. Иако Роберт кажи? Исто здравјето, здравјето. Здравјето. А чекај сега, Снежа, а ти што би одбрала? Многу ме интересира. Што, ја се укочувам, право да ти кажам. Од време на време.